Министерството за образование и наука информира дека започна пријавувањето за остварување на правото на студентска стипендија согласно условите и критериумите наведени во конкурсот за академската 2021-2022 година, кој е објавен на веб страницата на Министерството. Крајниот рок за аплицирање е 15. октомври, а за сите оние кои што планират да аплицират за нови стипендии. Според конкурсот ќе бидат доделени околу 3000 стипендии од кои 1470 за редовно студенти од социјалните категории запишани на додипломски студии од прв циклус на јавните и приватните високообразовни институции. Останатите се поделени согласно научни подрачја, односно факултети на кои студираат, при што треба да имат и постигнат просек Министерството и владата ова година одлучија значително да ја променат политиката на стипендирање студенти се со цел да во пресрет на што повеќе млади, но и да добијат зголемени месечни износи со кои на вистина ќе ја почувствуваат поддршката од државата во текот на образовниот процес. Па така за најголем дел од категориите на студентските стипендии износите се зголемени и до 80%. Студентите од социјално ранливите категории за студентите од повеќе научни подрачја со постигнат просек над 8 за перка 50, месечната стипендија ќе изнесува 6050 денари, додека студентите кои се од научните подршија на природно-математичките, техничко-технолошките, биотехничките или медицинските науки може да добијат и до 18.000 денари. Постапката за аплицирање за стипендија е дигитализирана преку порталот euslugi.mon.gov.mk, со што значително се поедноставува начинот на остварување на правото. Студенти кои немат можност да аплицираат електронски пополнуваат хартиени пријави. Дополнително започне и поднесувањето на документите за продолжување на правото на стипендија стекнато во некој од изминатите академски години, за што секој корисник кој ги исполнува условите од договорот подписан со Министерството за образование достава потврда за запишан нареден семестар, односно година на студирање и уверение потврда за предвидени и положени испити за успехот од претходната година и индекс на увид, како докази дека имаат положено 80, односно 90% од предвидените испити.